Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Проектот Вистината за Македонија продолжува од Прилеп, градот херој како што му доликува. Се вклучува во враќањето на слободата, демократијата и правдата во нашата држава. Јавноста слушна за изборниот криминал на Никола Груевски. Денеска ќе слушне нови скандалозни докази за најдиректна злоупотреба на власта. Јавноста ќе слушне што значел упадот во Прилеп, како ВМРО ДПМН, Милеана Киевски и Маријан Ристески затварале приватни фирми, угостителски објекти и кафетерии во Прилеп. Со која леснотија делеле казни од неколку илјади евра. Секоја фирма што не обработувала за власта била на тапет. Замислете, власта се тоа го правела додека граѓаните на Прилеп едва и преживуваат во еден од најсиромашните градови во нашата татковина. На почеток ќе слушнеме разговор помеѓу Маријан Ристески и Милеана Киевски. Од позиција на градоначалник, Маријан Ристески му се жали на Милеана Киевски дека им е паднат рейтингот во Прилеп. Ќе слушнете како за своите сограѓани Ристески смета дека се специјалка и дека требало нешто друго да се прави во градот, а не само улици. Еве го тој разговор. Ало? Шо престана? Се стана. Шо че ти велев паднате рейтинга многу бе човек во Прилеп? Пад во Прилеп, а? Мислам, не знам, Мариан, денеска правиме нова врат. Не ми се верува дека е така. Не знам веќе што да направиме пичка, ама матери. Тоа значи народост кроз специјалка, ја откажам што ти речам. Значи нешто друго треба да се прави во градот. Малку и презаситивни улици, едно друго човек. Веќе ко навикаме, ко така да треба да биде. Се научи на работа многу, нешто друго треба да биде. Што е тоа нешто друго? За кој што размислуваат Ристески и Накиевски, ќе слушнеме во следните разговори. Следуваат сет од 4 разговори. Во првите 2 разговори од овој сет, ќе слушнете како Маријан Ристески измислува физички напад врз симпатизери или членови на ВМРО ДПМН во Прилеп. Како бара помош од Гордана Јанкуловска за измислениот физички напад и како лаже дека инцидентот е пријавен во МВР. Но ќе чуете и како лично Гордана Јанкуловска потврдува дека никој физички не е нападнат и дека таков настан не е пријавен во МВР. Следуваат уште 2 разговори. Во првиот, помеѓу Гордана Јанкуловска и Зоран Ставрески, ќе чуете како Јанкуловска вели дека Маријан Ристески е тежок фолирант, додека пак Ставрески посочува дека Ристески е тотално нестабилен тип. Во последниот разговор од овој сет, Милеана Киевски бара од Маријан Ристески на 4 вработени од Општина Прилеп да им честита и да распише конкурс за нови вработувања во Општината, на како што вели во МРОвци. Да ги слушнеме овие разговори. Да? Ало? Министерка, како сте? Добре? Добро, Маријан, ти како си? Добро, еве, јас само да ви пријавам инциденти мало во Прилеп. Добро. Е, од СД штрајкувале и луѓе наши некои си врвеле со кола на болница, Тариов со бајпас и на Срутето, дете во го возело, ги извајле, ги изначукале здраво, повлегле во штабов. Нашиве се натепани? Нашиве натепани, да. Тие штрајкува на разни локации. И во близина имаме ние штаб, му влегле внатре, полицијава си дремела, овие му карале, му врнеле, че ве запалиме со се штабов, мајмуни едни исплашени децава,
Запрепастени од полиција, си стоева настрани, ништо не реагирала. Добро, полицијата не смее да реагира у таков случај, ама ако го пријавиле инцидентот, ќе видиме. Пријавен инцидентот и тие пашите со мавале, точно ги знаат, му велам зошто не ги привадивте. Вика, честно, са прекршувач. Дисциплинска одговорност. Одговорност. Епа, Маријан, тоа е, полиција нема овластување како што имаше порано. Сега... Ама... Може да гледаат и да пишат пријава. Но независно, тоа си е законот. Ние ќе си пуштиме пријави сега. Да, шум ги знаат, полесно ќе оди. Едниот Лоло го вика, другиот како го вика, али баба го вика. Да, Горде. Маријан. Сега проверувам со нашиве, значи нема пријавено никаква тепачка. Единствено што има пријавено, што воја е скоро ништо, вербална расправија за возило на улицата кај што протестирале. Ама мене кој што ми кажа утрено било да те во татко моткола ги. Такво нешто нема пријавено, значи има само вербална расправија за паркирано возило кај што протестирале комонјавиве, значи ако е удрено, треба да пријават такво нешто. Ако има лекарско, да донесе лекарско, ако има повреда. Оти вака... Ништо не правиме вака. Вака не е ни за пријава, вербална расправија. Знаеш што е вербална расправија? Двајца комши кои ќе се запсујат меѓу себе. А ја сега се враќам прилепо да видам што е како. Пред три дена, Маријан... Не бе, обшто е дисциплината опуштена. Не е само тоа. Има и тоа влијание, ама и целата работа е за никаде. Маријан Ристески го викам за програмата, 20 минути касни на состанок. Да, бе, да. Кој запукал пичка, му матер викам... Тој, Маријан, да ти кажам, е тежок фолирант станат. Ник ни ми се јавува и ми вика претепале наши, не знам, у болница се вакви такви, си спостави после тоа, јас проверувам, нашите се карале со овие што... протестира и не ги претепале. Никој не ги ни пипнал, само се вербално си довикувале. И биле пијани. Сам пази. Тој е тотално нестабилен тип. И викам, да мрднам за него за избор. Викам, ти добро, викам, ги видам, угево, не вика вака откажување. Викам, дај не ме мести вака откажување. И така. Мислам, пен, многу се нервирам со целава ситуација. Замисли, уште ми нема честита на тој идиота човече. Ти кок, на кокарите ти честитеш? Ми вети. И на тие трите што беа на отпор. Од понеделник, другар, че секој ден, видиш? Секој ден ќе те подсетам. Од понеделник, че видиш? И направи си конкурс. Примам млади луѓе. Архитекти, правници, ваму, таму. За една година ќе ти бидат цаком паком. Конкурс... Има млади правници, примерно, 4 деца, топ. Објави конкурс на кога ти се јава луѓе и само по со професионални агенции на кога ти види последните 50 из интервјуира, ги види кои се во мрвци и премисли ги. Карев си, Ицко, тие, бата ли тоа, администрација? Мора да стриш администрација. Не знам, брат. Че истераме без што се секираш пати. Следуваат два нови разговори. Во првиот ќе слушнете како Милена Киевски бара од градоначалникот на Прилеп, Маријан Ристески, список на фирми, наводно близки до СДСМ. Посебен интерес ја на Киевски изразува за фирма во собственост на Хари Локвенец, тогашен кандидат за градоначалник на Прилеп. Во вториот разговор од овој сет се прави план за удар врз фирмите во Прилеп. Ќе слушнете како се бара казнување, рушење на шанкови, тераси, и постепено отварање на, како што вели Милена Киевски, војна таму, степенесто, да видат малку сила. Слушнете. Маска. Што пресмене? Добро. Може примери? Имам некој дома, кај се. Ме бараше нешто? Не знам. Дај ми га ве две фирми на кокарфинови на... Абе, ти пустив, че? Не ми стигне.
од Пандес, од Рестојне. А од Кокаро треба да провериме. Е, па таа од детна фирмата едната е. А од Хари? Од кој Хари? Хари Лопенец. Е, Димко ќе му речам че ќе ја пуштиваме. А кој, кој е за, за дресовите, какви дреси? Абе, Пандес. Се ми ли мај побара? Да. А, значи, не брзе со, со одлуките, например, за маси. Направете програма се, значи, значи, да те биде регуларно и жаре и овие, значи, се напреси по програма, напомнеј се на совет и после му дире. Ови имаме програма ние, имаме реакција од градата за нарушување на јавен ред и мир, тоа не е планирано за бабчата. Не го дриво. Не го може да го дриши тука, знам стално забележувале со години. Да, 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 ама тие ги има смената, ги има преправено и порадчат. И да не се, нема да му дозволиме ле само че и му турниме шанком, пошто дива град да е. Ето, донесум денеска решение за шанко. Решение за шанко и да се тере работа. Послем Диме Дајамонт, оне, че виш, тој да нима нешто за маси, за закупа, за ото. Ама има, Бане реагира, овие од камера не постапува Блажен Ката, политикал со бркавен човек. Не разбира се. Нема, че, че ги стигнеш, Марија, се потем она. Политикал со брка, се правни со сите, а може и така. Она Лострада, Терасана. Како да се има? Лострада. Не отворе војни со много. А? Не отворе војни много. Застане? По полека. Како орде од Дими, сам дека масли, но капуле од 3 квадрати. Не го друго, сам... Може и 2 маси дизайна, може 16. По полека, значи, по полека е. Са еклеру и Диме решил. Па, по е 2 недели, ови реши. Че правиме... Да знаеш, не ги оставам, е така. Што сака, нека се случи вини, а не ги оставам. Големи лицемери. Прв се радувал он дека Карал врнал по премиерот. Кој? Се радува е Зевски, јас сум и послата да че побе. Знам, кој се радува е, знам и кажа е. Кој се радува ли? Тој прв, најјах, од сите. Кој? Еклеро. Па реши ли Еклеро денес, кажа? Најјах. Ще денеска да види малко сила. Да. Во новиот сет од 4 разговори, ќе слушнете што е тоа нешто друго, за која размислува Ристевски и Енакиевски и за што всушност Енакиевски го бара списокот на фирми од Прилеп. Прво ќе слушнеме еден веќе објавен разговор во кој што Миле Енакиевски се фали дека направил упад во Прилеп, но и во Радовиш, Неготина и Струмица. Потоа следува разговор меѓу собственикот на пелистерка Дејан и Марјан Ристевски. Замислете, овој бизнисмен, собственик на фирма која го носи овој познат бренд, вели дека има список на кафетерии кои што бараат бара да бидат затворени. Дополнително најавува сработување за ВМРО ДПМН за да ја добие општина центар. Во третиот разговор од овој блок, Зоран Ставрески од позиција за, на министер за финансии го советува Марјан Ристевски да не покажува слабост, туку сила. Внимавајте, Ристевски, како да е навреден, па му велиме Ставрески дека не само што не покажува слабост, туку со хилти ќе ги ништел терасите на некои гостителски објекти и дека за таа суровост ќе кажувале телевизиите. Покрај на Киевски Ставрески бара список на фирми од Прилеп. Не ги оставам така да дишат, вели ладнокрвно Ристевски. Последниот разговор е подеднакво скандалозен. За Миле Енакиевски и Марјан Ристевски нема ништо свето. Ќе слушнете како се дофрлаат на отец Доситеј од манастирот Свети Јован Бигорски затоа што бил пријател на Хари Локвенец. Како Енакиевски се сити што успел да ја казни фирмата во собственост на Локвенец за цели 11.000 евра. Да ги слушнеме овие разговори. Ало, откајте сега овај делот?
Значи идејава ми е споредував све живо и диво како што се движат работите, ме сваќаш? Значи од претходно што сум правил, седнав баш специјално за тебе да направам, за да не плачеш по тоа дека. Брат, значи вчера упат му направив во Прилеп, мој бав мајката. Сега истото го направив во Радовиш. Видиш, ти више знаеш што треба да правиш, ама јас морам дополнително да те потсетам. Истото му направив во Кавадарци, истото му направив во Неготино. Добро. Истото го направив во Струмица. Росоман му го пушти во Стиркович. Не знам друго што направив за Росоман. Не, јас само ти кажав од ова, ти ако си го направил ова супер, да ми биде мене мирна совеста. Тоа ти кажав само. Okay. Тоа ти кажав. Хајде бре. Ај честито старо нов градоначалниче. О, деки пелистерка ми е гласов. Имам еден список на куртони таму по центарот што беа против тебе, три мамето му го ебиме во веќе 3 години. Е па брат, тоа списочето, дај ми го и мамето мамино ќе бува. Патите што се фолираја, сите до еден, говнојаците. Тие треба да му ги исподозволиме сите кафичи. Маме да ќе му гуевам јас изна. Че ми кажеш? Ме нервираја секој ден тука. Жаре ми кажеш, сите ги знаат до еден се расправаше таму, неколку пати идаше, прилепееше од тој период. Му гуевам племето ниво, така. Ајде, ке се видиме. Се видовте ние со Жаре Вервер, ти кажа? Не, е, па нека ти кажи, тој ги знаат сите до еден, кога ќе дојде пасе прилеп, ќе дојде петок, а тоа ги му речам, ти звони. Ајнака ми звони, че ја видам ако. Шо праиш ти, Аранце? Добар бе, ево со Мики бехме мало една салата. Шо праи Микиов? Епа сега мора центар да го сработиме. Абе, ако не го сработите центар, че ве стрелам негде, жимите. Да, да. Морате центар, најбитен ми е. Така. Слушай ми го советов, значи колку и да ти е тешко, мораш на нозе сега да застанеш и да не покажеш слабост. Ама не покажувам ја слабост. Ја мамето му гребав денеска летни бабци му фрла. Да, мора да покажеме сила и дека знаеме ја контролираме состојбата и дека... Ама летни бабци се утре со Хилтин еден му влегувам таму на тапа шо играл. Че видиш, мислам по телевизија че кажува. Така, не е ги оставам така да диша. Така, мамето сега, мамино че му гебам. Сега на врат треба се статни и кај шо има и фирми и ќе ми кажеш кој си. И ве молам со миле да дајте раководители да си кламе во инспекторативе. Еве ти... Идува работа. Размислувај за имиња, уште сеја ти кажу. Да, не ја бидуваме ка со комуњари и инспектори да... Не ја бидуваме. Комуњари да се наши, што не ја работат работата, треба се менуваат. Подрачните треба 90% нови луѓе. Мора, мора. Све ова ќе го изразговараме кога ќе дојдам таму, ти подготвам. Ја прибирам информации, че и сублимирам информациите и ќе ви кажам што е направено во фирмите. И фирмите те молам, ми треба. Кој? И како играл? И фирмиве, и фирмиве. Значи, стапнување на врат, најздраво што може да ми. Е така, ти само дај ми мене. Че собирам информации, ќе ви кажам се. Договорено. Ајде, не, не си сам, ќе ја завршиме работата. Терај. Поздрав. Поздрав. Ало? Ало? Попара вчера, брат? Попара, попара, ама види со ова финта да не прати. Тој до Ситеј, курат ќе фати, се ало Захари вчера да не го казнува. Шо збава, брат? Почна да ме нервирате од Бигорски. Ха. Ме шо пријател му се прави, а? Mm. И како така, брат? Шо не му дај Хари... 20.000 евра за манастира, од пари нешто и печали. Туку ние му даваме, не му е срам? Ајде. Еве, сето дволични луѓе е мало. Само нешка до нива да ја посетат. А шо има тај сега? Таа му велела јавно на вработените да дода на митинг за да си да гласа. Ајде, пушти ме најдесташ на фирмата. До нија, до нија, нешка до нија. Не, точно се нешто да не може да не пусти. Абе Донија, Донија фабрика за. Ова имало 30 невработени. Непријавени. А? Како? Над 20 невработени имало ова. Непријавени. Која? А ова е текстуна. Конфиал гел? Мм. Харито имал непријавено 11.000 арки Хари вчера. Штрак. Колку 11.000 евра? Да. Малку му е тоа, тоа треба секој месец посета. А ова е од Имич? Сите се казнат, сите. Хајде, и од, значи сите се казнат од трите. Хајде, хајде. Ете слушнавте докаде оди злобата на овие луѓе. Граѓаните на Прилеп знаат дека Хари Локвенец цели 18 години досега е донатор на манифестацијата Водици на Ростушки мост, организиран од манастирот Свети Јован Бигорски.
Во предпоследниот сет. Во предпоследниот сет ќе слушнете два разговори. Фудбалски прилеп, но и цела Македонија ќе слушне како Милија Накиевски и Маријан Ристевски договараат смена на тогашниот прв човек на Фудбалската федерација на Македонија, исто така прилепченец. Ќе слушнете како Ставрески е подготвен доколку сака да го затвори и пиво фест, затоа што бил навреден. Ќе слушнете како Јанкуловска го нарекува Маријан Ристевски. Еве ги тие два разговори. Ало. Што направи со Хари? Ништо, го повлеков, го повлече статуто и со следен чекор собирање на подписи за оставка. Тоа што беше целото се оствари. Значи нема да оди статуто? Не. А ако го поднесеше, немаше он помине? Па немаше, немаше две третини присутни во салата за тоа. Пичка му матери. Абе, најубе да се повлече, сега че цапним јако, че осмениме ја на мајка ми. Ама, море че, и зашто да цапате, нека го викни шефа, нека му речи двор по рейту. Што е твој хари бе шефа да викни? Ха? Баше, ти нека се повлече, шо шефа да викни? Ами не шефа, не е кој да му шепни и да си оди толку. Ами шепни му исче злоупотреби, тој таа средва. Е, зборни тип, по Прилепска линия или Сашо нека збор. Не, и мамта, Сашо му рече. Му рече Сашо. Ја не сум толку близок бе, Миле, сега за да му велам ја толку. Па мантре не, се курти да те бли. Може и да му речи, а? Нека му речиш. Мантата може да му речи. И така. Ти... Нека му речи, инака не прави глупости, гото. Глупости, па и тој 10 години е да га вам ајде стамуе. Еј, какви лиджи има. Предходно го рибав, ја оплеска работата со инспекциите и место сега да се извади на тоа се правдаш извини, стопат извини, не знам што. Да, па нели ми кажа. Сега уште ко Лефтерен, онака. Како бе ти бил дека и они и оној владе се исти типови ко Лефтерен и така. На заебанци све може. Ама не може така на заебанци, знаеш. Сега бар, ај јас не толку, ама ти колку имаш направено за него, па и јаде, пиво фестов ја да не сум, порано му ги убиваа на пиво фест. Да, сега нема сообраќаен прекршок на толку алкохол испиен. Знаеш, тоа, кој ангажман е на... Да, ја да сакам да му го затворам, ке го затворам утре тој пиво фест. Така? Може си игри играчки он со мене? Не. Минатата не... година, кога отиде Горан на контроли, 100 телефони најде да ме... да му помогам. Мислам, не убаво изгледа и ради другите луѓе што беа а, смитката. Не убаво, мислам. Должен е таму да седи. Кај е, шо прави 4,5 сати, те му? Да, бе, нели ти имаш пишано, ке ти кажам, проблеми има во ова она. Кој проблеми 4,5 сати, не можеш да седнеш? Не знам шо проблем е тоа, да не треба он да пее. Од Бранко Црвенковски да дојде, па ќе седнеш со него. Ама, и рете да седне, бе. Значи, рете да дојде да го поздрави, да седне било кој од тако франк политичар, така? У странство да отидеш, па... Ако те знаат дека си министер, ќе дојде, ќе те поздрави тој шо организатор, ќе седне со него, шо ништо не му значиш, а не ти колку имаш за него направено. И за прилеп, и за све. Не, чудно, многу селски. Мене, баш така уше на сам почеток тоа со седнувањето, неубаво ми дојде. И мене, и јас се изнервирах уше тогаш и затоа се засвртев, не му правам многу мојот. Не, се, ја се потргнав, му правам место, седни меѓу нас двајца, не седнув. Да. Идиот. Кога да секој може меѓу нас да седне или... Да, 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 мислам, најсе, ја, фактички, јас се помести, станав од моето место, за да му набрам на него. Мислам, ефте не убаво. Јас се мислам да му држам некој време лутина, така да... Го побарав еднаш повратно, зафатен му беше телефонот и не го барам и не му одговорив на ниједно од пораки, туш една ми пушта у Сабајлево.
Мене не знам дали ми пуштил нивни тикнула. Мислам да заоштрам, не ми се свиѓа цела работа. Не сакам да го попуштам одно. Јас со него немам ни никоја релација, немам ни многу комуникација, едино вака на мајтап со Миле. Така да заострено е кај мене. Ама ја не... имам, знаеш, да, добро, изборна единица, кај тебе е друго. Ти... работи ги ставам сите работи на куп, затоа не знам што да правам, иначе... Нема, треба да разбере... Исто време која ме моли за сто работи, он се несва детски, мислам, како да го кажам, не можам да... Треба... Треба да разбере дека не е во ред тоа што го направи, иначе голема работа бе за една сметка или за било што односот не е во ред. Да, дали ја ако не седне Маријан до мене, ќе се несвестам. У депресија ќе паднеш. Не е во ред, не во... И така. Ако сакам да се забавувам, ќе се отидам здрав. Овде ка беше у Скопје, нема да ја да прилеп. Ако ми е Маријан, чисто, здравко. Така, ни Маријан, ни никој. Да. И ова да одење... Да отидам на кој сака штант ја да отидам таму, ќе ме нарасе, ќе ме држат. Да, ќе се искршат. Па и тие два чекаат да им дојдеш и да те видат дека си ти таму. Повеќе за другите, отколку и на нишина дитина. Тие таму зависат од мене на еден или друг начин. Сите нешто побарали или барат. Да, бе, да. Утре да речам еден од тие да затворам, ќе го затворам за 24. Многу безврска реакција, многу безврска. На крајот, ќе ги слушнем и последните два разговори за денес. Ќе слушнете како се договараат дека Прилеп мора да гласа и Оро да игра. А ќе слушнете и уште еден веќе објавен разговор кој потврдува дека Прилепчани немаат мир од оваа власт, не само во Прилеп, туку и надвор од Прилеп. О, братче, Аирлија работава да е. Гласа ли Прилеп? Че гласа Јоро Чигра. Че гласа Јоро Чигра. Здрави. Аво. Горде? Кажи. Е, абе, само пишав и на Сашо. Демек некој пет автобуси тргнале од Прилеп. Да, е, ако? Комунјари ве ги организираат за протест. Е, ако да не е проблем? Нека те рад. Технички преглед, бе? Не, не, шо секираш? Ќе си ги средиме ние. Добра, да. Окей, ајд. Почитувани граѓани, драги Прилепчани, да не дозволиме ова зло, ова катастрофа за Прилеп и за цела Македонија повеќе да се повтори. Почитувани граѓани, ајде да ја продолжиме традицијата, ве повикувам сите заедно да излеземе на улиците на Прилеп и да ја покажеме нашата решителност и храброст, да му кажеме уште едно големо не на Никола Груевски. Ајде, продолжуваме.